Штипенецот Иван Николов со младата селекција, популарно наречената У19 на Македонија, ќе замине на подготовки во турскиот спортско-туристички центар Анталија. Таму се закажани одигрување на две пријателски контролни средби. Младата селекција на Македонија, попозната како У19, на 21 јануари ќе замине на подготовки во спортско-туристичкиот центар Анталија во Република Турција. На списокот на селекторот на македонската репрезентација, Шкумбин Арслани, стандардно се наоѓа името на штипјанецот Иван Николов, кој моментално настапува за екипата на прволигашот Академија Пандев од Струмица. За кратко време со своите игри Иван Николов ги освои симпатиите на фудбалските стручњаци, од кои најбрзи и најприсемни беа од симпатичниот тим на Академија Пандев, пошто дојде и до потпишување на првиот професионален договор за Иван Николов. Во Анталија македонската репрезентација ќе се подготвува за престојните квалификациски искушенија. Договорено е веќе и одигрување на два пријателски контролни натпревари со соодветната селекција на Азербајџан. Првиот контролен натпревар ќе се одигра на 25, а втората контролна средба ќе се одигра на 27 јануари.